За изненадување мое, но не на јавноста, се најочигледно после 7 години на немање на оваа тема, ни се случува тоа што го имавме до 2016 година. А тоа е сценарија во кое што продолжуваат доцнењата на враќање на законскиот рок на ДДВ за компаниите, кој што од елементарно значење, затоа што враќањето на ДДВ за компаниите значи зголемена ликвидност и можност за инвестирање. На таков начин, освен што се исполнува законскиот основ, се исполнува и основната цел, а тоа е да служиш на стопанството за да они можат да продолжат да поттикнат економски развој. За жал, сценаријата до 2016 во која што компаниите молеа до власта за да се врати ДДВ-то после 6, 7 месеци, сега сите информации кои што јас ги имам и ми стигнуваат се дека полека се случува и дека влегуваме во еден таков циклус во кој што веќе враќањето на ДДВ не се прави на начин на кој што автоматски би требало да биде направено, туку веќе има некој друг кој што одлучува за сето тоа. Се надеам дека може да е од техничка природа и дека не е вистинското сценарио кое што го имаме видено, но секако охрабрувам тие кои што треба да постапат согласно законот да го прават тоа, затоа што стопанството заслужува навистина итекако во овие тешки моменти на заздравување на економијата, заслужува да им се помогне во нивната ликвидност како такви.